Родион Автушенко открива дека пред една година тој и неговото семејство имале речиси совршен живот во Запорожје. Во Украина Родион бил стоматолог, музичар, лидер во една христијанска организација. Неговата сопруга Ирина правела венчаници. Имаа 2 сина, Стефан 7 и Мартин 3 години. Имавме се што можеби едно семејство би посакало. Едноставен, мирен живот. Потоа се случила руската инвазија. Една година подоцна почнуваат одново во Остин, Тексас, како воени бегалци. Кога Русија ја нападна земјата, Родион и Ирина биле во шума далеко од нивните родители и деца. Заминале токму на време. До 6 часот навечер руските војници спија на нашите кревети. До третата недела од конфликтот, тие беа подготвени да се упатат кон запад. Тоа беше премногу ризично и опасно да се остане таму со деца. Родителите на Родион, кои живееле во близина, добиле дозвола да одат во Канада. Мајката на Ирина избра да остане во Запорожје. Нејзиниот татко Русин, кој живее во Русија, одбива да верува во вистината за војната, вели таа. На почетокот на војната се јавивме и рековме дека е тешко овде. Опасно е, но помина една година, а уште мисли дека лажеме. Семејството се преселива во Черновци, град во Западна Украина. Родион рече дека како верски лидер не се бара од него да се бори, но сепак сака да помогне. Си реков, можам да направам се, но не можам да убијам човек. Тоа е мојата внатрешна природа. Во текот на пролета и летото, Родион доброволно патува во Полска за набавки како што се фарови и свеќи. Еднаш неговото возило за малку ќе го погодила бомба. До крајот на есента, кога Ирина дознала дека е бремена, семејството знаеше дека е време повторно да се пресели. Времето е навистина највредното. Нашиот живот може да запре секој момент. Заминале во Рим, Италија, каде што биле прифатени од пријател. Потоа биле примени во обединување за Украина, специјална програма што им дозволува на украинците да останат 2 години во САД. Непосредно пред Нова година пристигнаа во Остин, каде еден пријател од Украина им е спонзор. Животот овде е многу поинаков. Тука ја чувствувате слободата, но во исто време ништо не е како што сте навикнале. И понекогаш тоа создава дополнителен притисок. 7-годишниот Стефан зборува само руски и е прво оделение во локално училиште. Неговата учителка зборува само англиски. Таа му зборува со мобилен телефон преку Google Translate. Ме разбира и му одговара. Чекаат картички за социјално осигурување. Бараат работа. Ирина треба да најде и гинеколог за незината бременост. И секоја вечер ги проверуваат вестите од Украина. Ние сме безбедни, но во душата чувствуваме голема болка. За луѓето кои остана во Украина порачуваме: продолжете да се борите, продолжете да ја носите победа на Украина. Тие пеат песна што се пее низ цела Украина. Молитва за заштита на нивната земја, додека не се вратат дома.